Жителите на Албанија ја проценуваат штетата по земјотресот со јачина од 5,8 степени според Рихтер, кој во саботата попладне најмногу беше почувствуван во Тирана и Драч. Според Министерството за одбрана, тоа е најсилниот земјотрес кој ја погодил Албанија во изминатите 30 години. Албанското Министерство за здравство соопшти дека само во Тирана и Драч лекарска помош побарале 105 лица. Повеќето од нив се здобиле со скршеници на екстремитетите. Вкупно 562 куќи се оштетени, а на 34 стамбени згради се појавиле пукнатини. Инженерите ќе извршат увид за да видат дали има структурни оштетувања на зградите или се работи само за пукнатини на зидовите. Ишто тормети фуќишо. Укуптуќи ишто тормет, па нук дија да чат бош, по што се... Јас ме макинерит, едхе... Кеја тоа објектет си, бр тигр конт капаш објектин мо стиги, тигр макинерија, ми фјал дуке сигурија ме јанија, дхе нормалишто што кај шен. Ти му ноше тиги кшу, që edhe njerëzit që i tregon që ranë janë rrotëzuar, janë vrarë, kanë këtë kamët, se shumë. Me fjallë ka qenë një tërmet shumë i fuqishër. Повеќето лица повредите ги здобиле додека бегале од своите домови во паника. По укажаната лекарска помош, по големиот дел од нив се пуштени од болница. Е, пашем Бог, ту, кур пија да годите не шпејт, на мбилле дhe дерен, ме зидорем га дера, ту се на мбилле дерен, киша да каля мај есту, не збритје, ни му дъмту ндуй каля мај. Që është dëmtu një shpitali është të rakoqevet dhe është dëmtu dhe një djali 5 vjeç dhe i është qanë kogë dhe në shpi dhe i poqevet. Të trem shumë. Godite shumë, shumë e fuqishme. Se kënë në gjune herë, me të pakën... Tu, në lokal. Tu, në grën buk. A unë djetë keqë? Shumë. Në keqë? Sa ma keqë? Ska e këtë gjithë mo? Од првиот силен земјотрес што беше регистриран вчера во 16:04 минути со магнитуда од 5,8 степени според Рихтер и интензитет од 7,5 степени на 30 километри северно од Драч, во Јадранското море се регистрирани серија од најмалку 25 земјотреси со различна јачина. Помали потреси се регистрирани и денеска. Војската постави шатори на отворено каде ќе бидат сместени жителите додека не се заврши безбедносната проценка на нивните домови кои претрпеа оштетување од земјотресот. Земјотресот во саботата беше почувствуван и во Македонија, а во Црна Гора се регистрирани 60 на помали потреси.